Заради драстично опаднатото производство, а условено од повеќегодишните катастрофално ниски откупни цени и превисоката инфлација, откупот на тутунот е на самиот крај, иако крајниот законски рок е до 28 февруари. Државата манипулира кога тврди дека биле откупени 21 милиони килограми тутун, по просечна откупна цена од 290 денари, велат тутунарите, додавајќи дека ретко кога се случило уште во јануари да биде откупен родот. Тврдат дека во моментов за откуп нема повеќе од половина милион килограми. Овие бројки тие што ги истакнуваат, масим се нереални. Бидејќи ако излеземе на терен, ако видиме колку ниви се оставени, колку ниви не се засадени, колку тутунопроизводители, да речем, граѓани на оваа држава на Македонија се иселени, едноставно нема кој да го работи тутунот. Така да, имајќи го фактот сите овие параметри, да речем, кажува на намалување на производството. Годинава се бараа 26 милиони, од кои се откупени еве 21 милион. Значи, пак 5 милиони фала, по нивната пресметка. Дека тутун има се помалку, тутунарите велат, доказ била и разликата во откупната цена од почетокот од откупот, кога тутунот се ценел најмногу во втора или трета класа, и сега, на крајот, кога и ѓубрето се откупувало во прва класа. Според нив, со тоа дополнително биле оштетени многу тутунопроизводители и тие требало да бидат обештетени, иако не веруваат во тоа. Знаеме фактот како комуницира Министерството со правиот тутунопроизводител, така да тешка работа дека ќе се обештетат, но сепак да се надеваме на нешто подобро, бидејќи, како што реков, има многу тутунопроизводители што се оштетени. 7 милиони килограми се откупени во прва, во втора класа. И со одбиток од 5%. А остатокот, да речем, до 7 до 8 милиони килограми се откупени со 0% одбиток и се во прва класа. Значи, тука се енормни оштетувања на тутунопроизводителите. Тутунарите и понатаму остануваат на ставот дека ланската реколта ќе тежи најмногу 18 до 19 милиони килограми тутун, а убедени се и дека доколку пред почетокот на новата реколта не се постигне договор за повисоки откупни цени, голема е веројатноста тутунот и целосно да го снема од нашите полиња.